Почитувани, Општина Битола и јас како градоначалник ќе продолжиме да го поддржуваме спортот во Општина Битола. И тоа во повеќе сегменти. Ќе поддржиме професионалниот спорт како што и досега го поддржувавме, меѓутоа во насока на да не биде општината менаџер на спортските клубови, туку општината да ствара услови да тие клубови можат самостојно и независно да егзистираат. Поголем акцент ќе се даде на училишните спортски клубови и лиги кои што се организираат во општината и помош за нивно одржување. Исто така, ќе стипендираме со програмата млади, талентирани и ученици, а нарочито и спортисти. Ќе продолжиме со изградба на спортски терени, нарочито по руралните населби, со помош на фондови и надвор од општината ќе продолжиме да градиме исто така и спортски сали. Би сакал да напоменам исто важна работа за оние индивидуални, нарочито спортови, кои што многу на еден начин не се раширени во општина Битола, како што е стрелаштво, кугларство и така натаму, ќе одвоиме исто така посебни средства и посебна помош за да тие спортови можат да егзистираат во општина Битола.